која е целта на вашата посета денеска на Прилеп и колку сте задоволни од она што го проследивте во трите средни училишта во Прилеп кои што имаат стручно образование? Денеска сме тука во Прилеп да ги посетиме средните училишта со акцент за стручното средно образование, конкретно за дуалните паралелки. Знаете дека во тек е промоција на концептот за дуално образование и се уште трае конкурсот за упис во средните училишта, така што и во Прилеп ги посетивме трите средни училишта, каде што веќе имаме отворени дуални паралелки, но ова година и се зголемува интересот за упис во тие паралелки и зголемување на смеровите, отварање и на нови смерови. Јас можа да потенцирам дека за разлика од претходната година, кај што имавме 97 дуални паралелки, ова година во конкурсот може да гледате дека имаме интерес и објавени се 227 дуални паралелки. И друга работа, бидејќи во дуалниот концепт подразбира склучување на договор со компанија, со предпријатија, каде што ќе ја извршат, ќе ја реализират практичната работа, и тој број е зголема. Од 200 компании што сме ги имале лани, ова година имаме над 450 компании кои ги отвориле вратите за нашите ученици во ниво на државата. Мислам дека тоа е позитивно, бидејќи тие ученици што ќе се остручат од нивна страна за практичната работа може да бидат нивни вработени. Само што ќе завршат средно образование, тие ќе бидат спремни за да продолжат тука. Со тоа ќе придонесат и за нивните компании, и за градот, па и за државата во целина. Ова дополнително го стимулира и Министерството за образование, така што на секој ученик што ќе биде запишан во дуалните паралелки, ги мотивира со стипендија од 3500 денари за цела учебна година. Господин екземеник министри, младите велат дека се најзаинтересирани да одат во странство. Дали е во ова единствен начин да се спротиставиме како држава кон насоките кои што во моментов се актуелни, а тоа е заминување од држава? Така, тоа е еден горчлив проблем за цела држава, не само за вашиот град тука, затоа и ние го промовираме овој концепт. Нормално е можеби младите така да мислат, но затоа сме ние тука и како министерство, и како училиште, како директори, како професори, за да им ги образложиме можностите што ги имат тука. Со самиот чин што тие ќе се запишат во овие дуални паралелки, ќе се остручат, а ќе бидат способни и за пазарот на трудот, што мислам дека во странство и таму одат за да работат. Ако тие најдат работа тука, ако таа работа со текот на времето ќе биде и добро платена, не гледам некоја причина за да бегат од тука. Значи, целта и на Министерството, и на владата, и на самите училишта, затоа и ние сите се трудиме за да ги остручиме и да им создадеме услови за да можат да останат тука. И се надевам дека и нивната мисла за бегање од тука ќе го смениме со текот на времето. Во однос на реформите, дали до година се размислува за проширување на стручните паралелки во смисла на барањата на компаниите кои што имаат потреба од одредени профили? Значи, трендот е зголемување на стручните паралелки и ние како Министерство го следиме тој слуг. Значи, секоја општина првенствено прави истражување што и треба на општината и на градот, на тие компании што действуваат тука, и откако ќе склучат договор училиштето и одредена компанија, после до Центарот за стручно средно образование и обука ќе достават барање за да си да се отвори смер. И тогаш ние како Министерство даваме дозвола за да се отвори одреден смер. Тенденцијата е зголемување и ние, значи, зависи од барањето. Веднаш ќе го слушнеме, имаме слух за барањата на училиштата и на општините и отвараме и нови смерови или постоечките ги трансформираме во дуални паралелки.